Германците по четврти пат избраа автомобил на годината и исто по четврти пат тој е електричен. Титулата овој пат му припадна на Ioniq 5, со кој Hyundai го означи стартот на засилената електрификација на својата гама. Според пропозициите, во финалната трка за признанието влегуваат победниците во поединечните категории на изборот. Тоа годинава беа уште и Peugeot 308, Kia EV6, Audi e-tron GT и Porsche 911 GT3, кои 20-членото жири на професионални автомобилски новинари ги тестираше и оцени според повеќе критериуми. Според нивното образложение, Ioniq 5, кој беше победник во категоријата Нова енергија, не е само извонреден електричен автомобил, туку и овогодишен топ модел. Тие го пофалија за единствената комбинација на дизајнот, ефикасноста и уживањето во возењето без покажување слаби точки, што му помогна да заработи надпросечни оценки по сите критериуми. Досегашни победници на германскиот избор на автомобил на годината се Honda E, Porsche Taycan и Jaguar I-Pace.